Проектот ќе трае 18 месеци, а целна група се представници од 10 општини во земјата и тоа Скопје, Куманово, Штип, Кочани, Виница, Битола, Прилеп, Гостивар, Тетово и Кичево. Почитувани дами и господа, главната цел на проектот е придонес за зајакнување на влијанието на ромските организации во процесот на креирање и спроведување на Охридскиот рамковен договор, јавните политики поврзани со социјалната инклузија, малцинските права и борбата против дискриминацијата врз ромската заедница во Република Македонија. Додека пак специфична цел на проектот е да се воспостави и активно да се промовира мрежата на ромски граѓански организации како сервис на ромската заедница и учество во создавање на влијание кон политиките на локално и национално ниво, да се зајакне капацитетот на ромски граѓански организации во мрежата за застапување, подигнување на свеста и ефективно учење во креирање и спроведување на политики насочени кон ромите на локално и на национално ниво. Воспоставување механизми за редовен диалог и учество во редовното следење и оценка на правните и стратешките рамки во земјата во насока на вклучување на ромската заедница во македонското општество. Проектот ќе ги спроведува следните активности. 6 работилници за зајакнување на капацитетот на засегнатите страни за прашања поврзани со ромската популација, 20 тркалезни маси, анализа на рамковниот Охридски договор како мейнстрим политика за ромската заедница, анализа на влијанието на ромските јавни политики, 4 полиси брифови, од 10 до 13 сабгрантирање, подржување на мали грантови, 5 промотивни кампањи, веб платформа на мрежата на ромски граѓански организации и за крај се е предвидена завршна конференција. Со реализацијата на овие активности, ние очекуваме да ги постигнеме следните резултати. Соработка и диалог меѓу актерите интеграцијата на ромите, иницирање на вмрежување како можност за воспоставување на канали за комуникација меѓу граѓанските организации, придонес во решавањето на решавање на прашањето од интерес на ромската заедница, дизајнот на јавните политики кои се однесуваат на ромската заедница, обезбедување на видливост на мрежата на граѓански организации во привлекување по широка поддршка на локално и национално ниво. Директно вклучување на ромските граѓански организации во подигање на јавната свест и учество во спроведувањето на теренските активности со клучни засегнати страни и ромското население. Овозможување услови за вклучување на сите клучни засегнати страни во дизајнот на политиките за ромите. Обезбедување на клима на ефикасно учество и придонес во решенија од роми за роми. Резиме на прашањето од критичната важност за ромите и обезбедување на услови на итнос. Заклучоци и препораки за забрзана интеграција на ромите во општеството, зајакнати капацитети на мрежата на ромски невладени организации, генерирање на заеднички проекти за подобрување на состојбата на ромите на локално ниво, вовед во функционирање на локалните институции и мисии на локалните невладени организации кои работат на прашањата поврзани со ромите. Учество на генералната дебата на целокупното вклучување на ромската заедница во пошироката јавност, како и во политиката и донесувањето на одлуки, нивното влијание врз социјалните политички прашања, како на национално, така и на локално ниво. Транспарентност на активностите за имплементација и спроведување на јавните политики поврзани со ромската заедница. Зголемување влијание кон државата и единиците на локалната самоуправа за спроведување на проекти и прашања во врска со интеграцијата на ромите, зголемување на напорите за влијание кон државните институции за квалитетна промена на рамката на ЕУ за националните стратегии за интеграција на ромите до 2020 година во јавните политики за ромите во Република Македонија. Што се однесува до финансиските средства поврзани за спроведување на овие проектни активности, купниот буџет на проектот изнесува 197.116,37 евра. Да не заборавиме 10.000 евра за буџет од 18 месеци финансирано, тоа е да се
ќе замолку и трибините, баш ме интересира кои фокус групи на најчесто каде ќе се обработат. Институциите кои ќе се вклучат, ќе овозможат директно инволвирање на ромската заедница во интеграцијата во обштеството.